Во текот на вчерашниот ден имаше дојава од странки дека има закана за на еден од социјалните медиуми од еден ученик кој што го даде алармо кај нас и ние како училиште и јас како директор ги преземавме сите мерки кои што требаше да бидат кои што на располагање. Беа повикани целата служба, родителите и ученикот се разговараше на таа тема. Моментално е тука полицијата, разговараме уште, ситуацијата ја држаме под контрола и апелирам на родителите совесно, мирно да ги пуштат децата на училиште и дека се ќе биде во најдобар ред.